Нови претреси поврзани со истрагата за 5 тони марихуана запленета во Србија. Полицијата вечерва влезе во фирмата Алфа Фарм во округот на Охис. Таму е колешката Марија Митевска. Марија, што се случува во моментот? Во моментов, Весна, сѐ уште трае акцијата на полицијата во фирмата Алфа Фарм, откако во Србија беа пронајдени 5 тони марихуана, за кои што тамошните власти тврдат дека потекнувале од Македонија. Полицијата влезе пред околу еден час во кругот на фабриката Охис, каде што се наоѓа и фармата за одгледување на марихуана за медицински цели. Неколку камиони, неколку комбиња. Се очекува да биде изнесено големо количество на марихуана, односно можеби иста количина или поголема од онаа пронајдената во Србија. Инаку, фирмата Алфа Фарм е формирана во 2023 година, а лиценцата за одгледување на марихуана за медицински цели ја добива во март 2024 година. Еден од косопствениците беше уапсен во Србија по пронаоѓањето на дрогата, друг е во бегство. Пред малку премиерот Христијан Мицкоски на јавниот сервис изјави дека очекува да се пронајдат десетици и десетици тони марихуана, која што практично незаконски се пуштала во промет и незаконски се складирала. Инаку, тој прстот го впери кај претходните власти, односно владата на СДСМ и ДУИ, кои што дозволиле ваков бизнис да се води во земјава, односно, нели, да се даваат лиценци за одгледување на марихуана за медицински цели. Како што веќе напоменав, речиси еден час полицијата е внатре во кругот на фабриката Охис. Повеќе детали веројатно се очекуваат по завршувањето на нивната акција. Инаку, претходно и Министерството за здравство соопшти дека влегло во Алфа Фарм за да проверува документација и да го провери работењето на фирмата. Екипата на Телма е тука и ќе следи што ќе се случува во текот на вечерва.